Со поставувањето на асфалт на коловозот финишираат градежните работи за реконструкција на улица Маршал Тито, која што е во рамки на проектот подобрување на јавните општински услуги, односно реконструкција на улица во должина од 743 метри. Во реконструкцијата на оваа улица спаѓаат изградбата на потпорни зидови, изградба, поставување на рамници, проширување на коловозот, изградба на плочести пропусти, односно мостови, така да Делчево добива една современа и модерна сообраќајница, која што пред се го решава ова тесно грло на сообраќајот на овој потек од градот, а секако дека влијаеме и врз зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Така да преку оваа сообраќајница овој дел од градот се поврзува со центарот на градот. Реконструкцијата на улица Маршал Тито е во рамките на проектот подобрување на јавните општински услуги, кој што се реализира преку МСИП проектот на Министерството за финансии, а финансиски е поддржан од Светска банка во вид на подзаем во висина од околу 32 милиони денари. Во овој проект имаме реконструкција на улици во должина од 1300 метри и изградба на нова улица во должина од 290 метри. Со реконструкцијата и решавањето, реализацијата на овој голем инфраструктурен проект решаваме огромни, големи проблеми на граѓаните, со што директно влијаеме врз зголемување на квалитетот на живот на граѓаните, влијаеме врз зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот на овие сообраќајници, влијаеме врз протокот на сообраќај, капацитетот на проток на сообраќај на овие сообраќајници, но исто така се намалуваат и трошоците за одржување на коловозните ленти, посебно на улицата Вера Јоциќ и улицата Маршал Тито, кои што беа доста дотраени, а улицата 7 во населбата Спортско-рекреативен центар прерасна од земјена улица во асфалтирана улица со изградба на сите подземни инсталации и за фекални и за атмосферски води. Со реализацијата на овој проект директна корист имаат 1130 жители од општина Делчево. Реконструкцијата на улицата Маршал Тито всушност претставува и продолжување на реконструкција на истата улица која што минува низ центарот на градот, која што исто така е изработена преку програмата подобрување на јавните општински услуги, реализирана преку проектот МСИП на Министерството за финансии и поддржана финансиски од Светска банка, така да сега добиваме една заокружена целина, една современа сообраќајница, модерна сообраќајница, каква што и заслужуваат нашите сограѓани.